Рече сега да почнеме да збориме малце повеќе за Scary Hours Two од Drake. Кажи ми како се осеќаш за него. Брат, исто кој што кажа, може би сме бајаст, може би не, ама уште кога го најави, знаев онака што ќе се деси, пошто знаев дека е спрема нешто сериозно, но имам само една замерка. Сите три песни ги сакам, и тоа на постепен начин, бидејќи стварно песните немаат некоја кохезија меѓу себе, се гледа дека се онака само една колекција од три песни кои што ги има дадено као некаков тейст за албумот, но стварно се надевам дека ова нема да биде звукот на албумот што ќе биде. Бидејќи Certified Lover Boy очекувам да биде нешто по-кохезивно, нешто направено во стилот на, искрено, може би Скорпион, бидејќи Скорпион на еден начин, иако беше дабл албум, првиот и вториот дел некако беа многу сонично воедначени. Онака, првиот дел си беше засебен, вториот си беше засебен. И истото го очекувам, но сакам да видам кај ќе отиде Дрейк после Скорпион и после се тоа што извади до сега, каде ќе замене сонично со тоа. Што ќе се случува, што музика ќе продуцира, каква ќе е продукцијата, кој ќе е на продукцијата, пошто овде знам дека има битови од Boy Wonder, уште од кој, не знам искрено од кој сите, но Lemon Pepper Freestyle ми е, повеќе ми е Rick Ross трака, неголи што ми е Drake трака. Но Drake овде се снаоѓа перфектно и мислам дека секад имаат онака неизбежни бенгери, certified бенгери кои што не можеш ништо да кажеш за нив. Има толку многу кулрабл цела песна која што онака на моменти сежам од нив. Пошто стварно онака овде се покажува Drake каков артист и затоа и скопирав To Be Real Man, I never did one crime but none of my brothers could caption that line. Бидејќи и во минатото Drake има зборено онака дека I have dropped bodies или што и да. И тоа веќе како станува постар го трга тоа на страна, едноставно него више тоа интересира, бидејќи може да се она to humble himself, да се повлече и да биде наискрен во музиката што е, и затоа очекувам дека албумот сега што ќе го извади, мислам дека ќе биде перфектно. Истото важи и за другите две траки, не мислам дека се негови песни онака. Once and Needs не е Drake трака, тоа е Lil Baby трака со Drake feature, искрено. Ти што мислиш за него? Гледа, ја искрено мислам дека сите три траки се Drake траки, бидејќи го слушам Drake од, знаеш, уште од многу одамна и го сакам секој издание на Drake буквално. А исто. Забележав дека овие изданија уште повеќе онака најмногу ги сакам од сите алтер ега да речеме на Drake, бидејќи се сеќавам и Scary Hours 1 кога излезе, ако имаше тоа само две песни. Тоа беше 2018 година, ако не се лажам, со God's Plan и Diplomatic Immunity. Значи тоа, знам, каверот на Scary Hours го имав допред некое време на позадину на компјутерот, онака тој проект, иако само две песни беа, God's Plan им беше Instant Smash, огромен мега хит, али Diplomatic Immunity ме подсеќа многу со тематиката и со начинот на кој што збори искрено и отворено за стварите на овие три песни. Токму поради тоа мислам дека ги има крстено Scary Hours 2, бидејќи некако се поклапа, иако сонично може би не, иако има моменти кои се повторуваат, како рапувањето и слично. Мислам дека повеќе тематиката, она тематика на искреност, вулнерабилност, али во исто време и многу цврст став, многу на моменти курч, на моменти, значи многу добар баланс помеѓу работите, ги кажа баш како што се, многу искрено. За мене ова е онака Drake која ќе му дое преку глава од нешто и која ќе влезе јако. Кога има нешто да докаже. Да. И мене тој Drake највише ми се свиѓа, затоа сакам Certified Lover Boy да биде тоа, као буквално онака да биде наискрен, да збори од таткова перспектива, да збори за неговите hardships што ги има сега, бидејќи и тоа го збори во Lemon Pepper Freestyle, каде што парите веќе не му се проблем и нема потреба да збори за нив. Едноставно, стварно веќе нема потреба он да збори за колку пари има, бидејќи тоа го има докажано буквално години уназад. И затоа Демек дури и вели дека иако и ги немам, не би плачал на траки сега за нив. Така што мислам дека стварно ќе добиеме солиден албум од Drake. Се надавам дека ќе го добиеме побрзо. Но овие траки не мислам дека некако ќе бидат поврзани во целата таа тематика на Certified Lover Boy, иако ги обожавам и трите. И токму поради тоа мислам дека се извадени сега да си го каже он тоа што го има, да си го каже баш тоа што го има, за да може после на албумот да има, нели, и малце по љубовни ствари,
и малце помеки се разбира мора да има некој хит, некој радиски хит, некој клубски хит. Така да мислам дека ова е нека Dark Lane Demo Tapes беше едно, еден вентил да речеме, ова беше второ онака како yep. вентил да си каже да речеме микстейп материјал, иако Дрейк е преголем за да вади микстейпс. Онака ја овие траки така ги гледам, значи иако се официјални, иако се многу добри, се повеќе нешто што би отишло на некој не толку официјален проект. Што мене многу ми се допаѓа начинот на кој што Дрейк ја прави, ја вади музиката, мислам дека е пионер за многу работи и мислам дека онака буквално си прави што сака, бидејќи е толку голем за да може да прави што сака и како сака да ги вади стварите. Се сеќаваме и на More Life, кој беше во форма на плейлиста, што тогаш на Spotify, кога тука не имаше Spotify. Дали е микстейп, дали е компилација, дали е албум, се збореше исто и за Dark Lane Demo Tapes. Онака постојано кокетира со различните формати. И мислам дека го прави одлично тоа. Морам да напоменам една работа која зборевме за кој албуми ги очекуваме во 2021, тоа што се сеќавам дека Drake го одложи Certified Lover Boy. Јас на радио кажав дека ја мислам дека тоа грешка од него, бидејќи сега е гап период после Whole Lotta Red од Playboi Carti кој излезе на 24 декември. Немаме добиено проект за кој што се зборува, така што се зборува многу. И кажав дека Drake пропушта шанса во еден период кога нема ништо да направи многу големи продажби, да направи бум и да биде со единствен албум на сцената во вие неколку месеци. И тој се покажа со овој проект, иако имаше само 3 песни. Сега пред терен сад излезе статија на Billboard, иако официјално се нема смена од топ листата, ќе биде на број 1, број 2 и број 3 место, верували или не. Има над милион продажби официјални за целиот проект и има срушено што неколку рекорди кои ќе ги прочитам за кратко. Тоа само го докажа тоа што го кажав тогаш дека овој период беше многу добар за било кој артист да извади проект, бидејќи беше гап период. И малце ми е криво што Бруно Марс и Андерсон пак извадија нивната трака, бидејќи мислам дека Дрейк го зема вниманието тогаш, али они ќе вадат траки една по една така да ќе си го добијат вниманието кое што си го заслужуваат сигурно. Scary Hours 2 за мене одличен, ќе повторам уште еднаш, го преслушав милион пати, сите песни ми се на репит постојано, се уште не ми се досадени. Жал ми е што не сме во клубови да ги пуштам, ако има лето во клубови сигурно ќе одат во ротација, и ако не се за во типичен македонски клуб траките, мислам дека се повеќе за Thursday Shake во епи отколку за да речем било кој кафич или било кој клуб во Македонија, али мене ми се многу јаки бенгери. Така да со Lil Baby, да, може би Lil Baby трака, али Drake која сака да... Глеј, зборев ми дека Рикрос, твоја став е дека Рикрос кога е на трака, секоја трака станува Рикрос трака, али мене Drake е многу по-добар и многу по-битен на Лемот Кристал. Бидејќи Рикрос однага си завршува својата работа на почетокот и тоа е тоа. После Drake има 4 минути без прекин. Еден многу долг верс без регуларниот концепт на четворки 16-ки во хип-хопот, него буквално си прави што сака, на начин на кој што сака. И многу интересно дека флоуто постојано се менува. Мислам дека баш поради тоа јако е траката долга 6,5 минути. Не досадува колку пати да ја слушаш, бидејќи мене ја на пример уште не знам на памет. А најчесто таква песна кога ја преслушаш повеќе пати, една песна кога ја преслушаш повеќе пати, бар ги знаеш крајот, кревите на стиховите на памет и онака. Ова дека е толку неправилно, не ти влегува толку лесно во глави, а со тоа и не ти досадува толку брзо. Исто. Само на некои моменти одредени, онака, ги памтам тие пуц, онака ептен, што онака ми се, онака, хайлайт од самата песна, но факт е дека у 4 минути, онака, Дрейк рапување има премногу што да спомни, премногу што да каже. Многу интересно дека целиот овој проект од 3 песни е полно со quotables, дури до баскет да му се quotables као facts, okay. Онака, мислам дека ептен овде во овој проект, и плюс дека е во прав момент изваден и сплетна околности и со работката со Рик Рос, мислам дека овој проект го стаблираше Дрейк на едно многу повисоко ниво од тоа што е, бидејќи го се циментира некако за она под наводници стрит кредот. Не дека тоа стрит кред, него онака некој интернет кред, онака слугето збесна за Рик Рос и Дрейк. Не ни знаевме дека оваа трака не потсети уште еднаш, бидејќи стварно имаат онака десетина соработки кои се мега хитови. Јас направив една плейлиста на Spotify само од нивните соработки и се навистина добри уште таму, уште 2010, уште од Lord Knows,
уште од Stay Skimming со Dice Pineapples. Со French Montana, Dice Pineapples на албумот на Rick Ross имаат многу други. И Money in the Grave, кој беше мене мега хит пред години и пол две кога излеза. Така да мислам некој проект... Вообшто, брат, тоа беше, да. Мислам некој проект го стави директно едно многу интересно место во културата, онака го естаблираше. Може би дури многу поголем ефект има него Dark Lane Demo Tapes. Да, се слагам со тоа што дел од песниве на Dark Lane Demo Tapes ги веќе имавме слушнато. Но знаеш што, тоа приметив дека во Scary Hours 2, поточно, структурата и песните се она баш на класичен Drake албум. Ја имаш What's Next, која што е она, се гледа дека е хитот, ја имаш Wants and Needs, која што е онака треп бенгерот, кој што исто така ќе стане хит, но ја има таа онака по стрит енергија, и на крај го имаш Drake, што рапуе 5 минути, брат, без прекин, онака кај што си каже све што има и све фрла на песна. Така што дури во три песни онака успева да ја опфати онаа есенција на Drake албум, и затоа ми се свиѓа, затоа едва и чекам да искочи Certified Lover Boy и да видам каде и кој следно чекор што ќе го земе Drake. Одлично. Малца статистика, број 1, број 2 и број 3, број 1 трака, како што кажа What's Next, бенгерот. Иако јас со првите слушања таа најмалце ми беше хит некако, не знам зашто, али да, има логика да ја таа најголимиот хит, да не извади е спот. What's Next, Wants and Needs и Lemon Pepper Freestyle, број 1, 2 и 3 на Billboard листата која ќе излезе, секој момент треба да се смени. Број 4 е Saxonic, Bruno Mars и Anderson .Paak, Leave the Door Open. Инаку, Drake, ова, вкупно има 45 траки во топ 10 на Billboard листата во историјата, што само си го сруши својот рекорд. Уште еднаш, официалните бројки ги нема. Тоа е многу чудно, бидејќи What's Next има 49 милиони стримов само во Америка и 19.000 даунлоудс. Овие податоци ќе излезат, ќе ги шерме на стори, бидејќи ова се само ги читам од статијата на Билборд, ќе повторам што наш не се таму баш сменети. Така да ги сруши топлистите, чартовите и мислам да ќе ги заслужам. Се слагам. Да не се повтараме, мислам дека Certified Lover Boy ќе биде феноменален албум, но останува да видим.